Турци кога им кажа не излегувам, јас сум тука. Уф. Јас во Словенија сум дошол место да ми симнете капа, вие ме бркате. Па ја очекував некој маж да се јави да дојде да ме скорне од столица, си викам, станам од столица. Не станувам, едноставно не може никој. Ја морам да бидам присутен тука, зашто се одлучува по важни прашања денес на тој состанок и не може никој да ме. Зашто ја се држам до статутот на партијата. И ништо. Нема мажи. Нема мажи, бидејќи нема мажи, еден од мажите се јави во полиција и кажа дека има проблем и јас сега на мое големо изненадување, бидејќи претседателот да не? Немаше тогаш претседател, значи, тогаш немаше претседател. И дојде, после час, час и половина, дојде полиција, дојдоа неколку полицајци со марица надвор, со овакво. Јас се легитимирав. Со марица дури? Па, кола ли беше, марица ли беше, не знам, решетчиња од страна има, онака. И јас се легитимирав, нормално е дека треба да се легитимираш, и покрај тоа ништо не побараа кој сум, шо сум, да го ја прекршив на било кој начин редот и мирот внатре, значи во хотелот во кој се Ти не си се тепал, ти не си се дерал, ништо, не си викал ништо. Мене ќе ми сврле обезбедувањето на хотелот, да се разбереме таму. Значи,